Повеќе јасно е дека Европа во сериозна криза и целата институција Европска Унија има големи предизвици, многу поголеми од Македонија пред себе, но она што мислам дека треба ние како одговор да го добиеме од таа страна, односно го заслужуваме како одговор со нашето, нели, политичко делување кое што, нели, за да ги задоволиме нивните барања, е дали ние имаме европска иднина. При тоа мислам посебно на европските цивилизациски вредности за кои што зборев и пред малку по прашањето на уредувањето на парламентарната демократија. Треба да видиме дали ги имаме тие вредности или евентуално треба да бараме алтернативни патишта. И тоа е многу тежок процес кој што најверојатно ќе има свое финале сега во декември. Ќе го добиеме тој датум или нема да го добиеме датумот. Во меѓувреме ќе видиме дали ќе се оформи нова влада или ќе застане оваа влада. Претпоставувам, ако остане оваа влада, ќе го тера мандатот до крај. Оти ќе биде уплашена од промена или ќе се обиде во тие 2,5 години да направи некаква промена, да си го подобри рейтингот, за да може да се пласира подобро на избори, додека страната на Мицковски и на Александар Николовски ќе притиска за брза разврска, затоа што сметаат дека сега имаат инерција од позади локалните избори. Која опција ќе победи, ќе видиме овие денови.